Земјоделци од Валандово бараат договорно производство на зелка. По првичните позитивни ефекти што ги имале од проектот за договорно производство на органска пиперка, сметаат дека на овој начин може да се искористи и за договорното производство на зелка. Според првичните проценки станува збор за производители кои може да испорачаат 500 тони зелка. Од Агротим, кои стојат како организатори и поддржувачи на двете иницијативи, велат дека оствариле првична средба, а веќе следната недела повторно во Валандово ќе се сретнат со потенцијалните производители на оваа земјоделска култура. Сега да најдеме преработувачи со кои ќе склучат договор, со што тие ќе имаат сигурен пласман, а преработувачите обезбедена домашна суровина за преработка. За таа цел ќе разговарам со Македонската асоцијација на преработувачи и со Министерството за земјоделство за поддршка на овој проект, со што најдиректно ќе им помогнат на земјоделците за пласманот, а ќе се зголеми и девизниот прилив од извоз на преработена зелка. Неделава ќе имам повеќе информации кои ќе ги соопштам после разговорите со сите заинтересирани за овој проект. А договоривме и трибина следниот вторник во Валандово, на која ќе има претставници од земјоделците, преработувачите, претставници од Министерството, а очекувам поддршка и од локалната власт, вели Ленче Николовска, директорка на Агротим. Инаку годинава стартуваше проектот Договорно производство на органска пиперка ајварка на иницијатива на Агротим, а во соработка со преработувачки капацитети, земјоделски експерти, како и производители од неколку региони. Активноста се спроведе со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка преку програмата за зголемување на пазарната вработливост.